Првата пратка на вакцината Оксфорд AstraZeneca, која е одобрена од Европската агенција за лекови, пристигна во Унгарија викендов. Пратката содржи дози за вакцинација на 20.000 луѓе. Вакцината на AstraZeneca се планира да се користи за лица помлади од 60 години кои се пријавиле за вакцинација. Со тоа Унгарија стана уште една земја од Европската унија која со резерви ја користи вакцината на AstraZeneca, како Норвешка, Германија, Австрија, Шведска и Полска, што ја препорачуваат за лица до 65 години, а Италија и Белгија до 55. Предноста на вакцината на AstraZeneca е тоа што може да се чува и транспортира на температура помеѓу 2 и 8 степени Целзиусови, што го олеснува ракувањето отколку претходните достапни вакцини. Потребни се две дози за да се постигне имунитет. Втората доза треба да се прими од 4 до 12 недели по првата. Унгарија се пријавила за 6 милиони 540 000 дози за вакцината на AstraZeneca, што е доволно да се вакцинираат 3 милиони 270 000 лица. Ако се оди според планот, скоро 2 милиони луѓе може да бидат вакцинирани до почетокот на април, рече премиерот Виктор Орбан. Унгарскиот премиер рече дека неговите пресметки се засноваат на пратки со вакцините на Спутник V и кинеската Синофарм.